Мајстор, адем. Адем. Ово е плафоно. А еве го и мајстор Адем. Профи за рушење. Е, така. Еве го и другиот мајстор. Иако вчера кога бевме таму во Градец, нели, заедно со Киро, Инга и Глигорчо, за да видиме дали можеме нешто ние да сториме со, нели, трската што беше за тргање од таванот. И некако аматерски, онака спонтано и случајно снимивме едно видео. Јас не верував дека до толку ќе дојде до, нели, до израз тоа и дека ќе видат многу луѓе и понудија помош многу, многу, значи, кога велам многу, многу, еве сега и со пораки, колку пораки јас добив од анонимни луѓе кои што сакаа да помогнат, дури, нели, еден од нив беше фирма од Скопје, кои нудат ПВЦ столарија и нешто слично за некоја од семејствата. Како и она што најмногу ме изненади, многу луѓе нудеа работна рака, значи, бесплатно. Денеска, од раното, уште рано сабајле, јас не знам кога успел Глигорчо да стигне и за да го направи она што го вети од вчера, односно дури ги зел двајца луѓе да работат, односно Адем и Симар. Тие дошле, ги зел со колата, ги однел во Градец и таму успешно ја завршија она работа која што ја ветија. А и сега ние ќе им, како знак на благодарност, ќе им направиме по еден прехрамбен пакет и утре, бидејќи утре имаме најава за многу храна, значи кога зборувам многу, значи мислам многу, порции од неколку места, секако тука ќе бидат и рибов, ќе биде тука и ќе имаме и 100 леба од наши донатори, ќе објавиме дополнително, како и порции од донатори од Италија. Така да утре ќе им направиме пакет на овие двајца вредни момци од денеска, како и на Каменичко и на семејство во Виница и Кочани. Сето тоа утре дополнително. Значи, во текот на денот ќе, нели, ќе известуваме и за сите оние други случувања што ќе бидат, а ќе бидат ставени сите во ова видео, бидејќи ги очекуваме мајсторите кои ќе дојдат во 16 часот за да го стават гипсот и она што ветија дека ќе работат и тие бесплатно. Тоа, нели, Злате и екипата. Како и, нели, до крајот на денот сега јас бев во Златна рака Кики и таму ни дадоа денеска вкусни пецива со кифлички и леб и тоа го поделивме на три семејства. Е, сега, дали сте спремни да го видите шлагот, односно остатокот од денот? Ова што досега го гледавте е она што се случуваше до некаде в првата половина од денот, а сега ова што се случува, односно што заврши, што туку заврши денешниот ден, ние веќе имаме целосна реконструкција на оваа соба, односно се е наместено, се е спремано. Остана само да се направи уште малку, многу малку арбит, тоа ќе го направат мајсторите, истите овие мајстори. Еве, сега ме известија дали утре или задутре, сепак она што го ветија целосно ќе биде направено од нивна страна. Како што можете да видите, мајсторите со полн елан, со голема љубов и радост работат и, нели, сето тоа претходно неколку пати напоменавме дека ќе биде бесплатно, како материјалите за работа, така и нивната работа, што не е, нели, лесна, не е едноставна. Значи, сето тоа го направија со многу љубов за Дејанка. Уште еднаш ќе ги поздравам, значи, нашите од сега, нели, големи пријатели и се надеваме дека и понатаму ќе бидеме заедно, ќе соработуваме. Тоа се браќата Злате и Дејан од село Лески, како и Мики и мајстор Круме. Значи, кои беа после работа, иако уморни од нивната, нели, тековна работа, но немаше за нив никаков проблем. Исто така ми пренесоа, а јас ќе ви го пренесам тоа сега и вам, дека Дејанка била пресреќна. И на тетка Рената среќна ли си? Среќна сум. Јас тоа го чувствувам секогаш кога одам таму и сите вие го гледате, нели, нејзиното искрено радување. И затоа ние им се заблагодаруваме од името на, еве, од мое лично име, од името на Умиление, на сите нас кои бевме засегнати со ова прашање и погледнете ја сега како изгледа целата таа соба и, нели, сега сме спремни за некој следен чекор, а следниот чекор ќе биде подот. Јас знам, верувам дека некои од овие што се пријавија денеска, кои претходно ги споменавме, дека ќе се најде некој што ќе го направи тоа бесплатно, подот. Ние може да купиме, да набавиме ламинат или да очекуваме некој попуст или подарок од некоја фирма. Значи, слободни сте сите за соработка. Исто така, дел од оние што се пријавија дека сакаат да помогнат во мајсторска, нели, работа, можеме да идеме и до семејството на Ангела во Јакимово и таму нешто да видиме, нели, да пробаме. Значи, наизменично ќе се работи на двете места. Јас сум пресреќна, презадоволна и се гордеам со сите вас што се појавивте, нели, во текот на сето ова работење, односно градење на овие куќи, и се надевам дека и понатаму ќе бидеме сите сплотени заедно и ќе покажеме со дела што ние се можеме заедно.